Фондот за здравствено осигурување извршил нов вонреден надзор на клиниката за радиотерапија и онкологија во врска со истрагата за набавката на лекови на реверс и препишување на вишок терапии, при што сомнежите се дека е причината штета од 30 милиони евра. Државниот јавен обвинител Љупчо Коцевски за време на гостувањето во Топ тема информираше дека извештајот на ФЗО е доставен до обвинителството и истиот се анализира, но не можеше да даде детали. Истрагата продолжува во насока на кривични дела, за кои од почеток се товарат осомничените, рече тој. Во моментов се работи навистина сложен предмет. Истрагата е се уште на самиот почеток, ништо не е исклучено, во тек се е економско-финансиско вештачење и вештачење за издвоени медицински истории. Имаме стручњак од Словенија. Прибавена е огромна документација, тоа го каже и јавната обвинителка, и компјутерски податоци кои што се анализираат. Во случајот се осомничени пет лица за измама во службата. Двајца тогашни директори, медицинскиот и организацискиот, Нино Васев и Нехат Нухи, според сознанијата на Телма, се уште не се повикани да дадат исказ во обвинителството, бидејќи се уште во теке прибирањето на доказите. Обвинителката која го води случајот, Ана Гоговска-Јакимовска, во интервју за Код минатиот месец, рече дека според досегашните сознанија, немало директна злоупотреба на пациентите. Од досега прибавената и анализирана документација, утврдено е дека набавките на биолошка терапија на реверс од добавувачите, значи во време кога постапката за јавна набавка се уште не била спроведена, не се случувале инцидентно, туку таквата набавка станала пракса на наведената клиника во периодот од 2019 до 2022 година. Биле набавувани лекови на реверс 4, 5, 6 или 7 месеци пред склучување на договорите со добавувачите. Со истрагата засега се офатени 7 тендери, терапиите чинеле до 5.000 и 6.000 евра. Се препишувале во просек една до две терапии дополнително, но имало и случаи на повеќе препишани терапии. Главното прашање на кое одговор треба да даде истрагата е за кого осомничените обезбедувале корист. Судо донесе одлука да им ги одземе пасошите на Васев и Нухи и да им забрани да го напуштат живеалиштето. На Васев му се забрани и да се доближува на своето работно место.